Батар би гезгениско, цела турска давваджија, цела турска давваджија, од јунак од Левонида, цела турска давваджија, од јунак од Левонида. Од десната страна на реката Вардар, на околу 15 километри северно од Гевгелија, покрај самиот магистрален пат, што води за соседна Грција, во подножието на благите падини на Кожув планина, се наоѓа селото Смоквица. На 1. октомври 1891 година, овде го започна својот тежок и макотрпен животен пат, македонскиот журналист и историски публицист Ангел Динев. Острината на неговото перо и тежината на неговите аргументи ги погодуваа злонамерниците и фалсификаторите право в срце. Селаните од Смоквица, како и целото македонско население во тоа време, се наоѓаа во потполна социјална и економска зависност, политички обесправени и угнетувани од чифликсајбиите и турските управни и војни власти. Несносливата положба на македонскиот човек ја услови и појавата на македонското национално ослободително движење. Револтот на народот започна да се манифестира и со конкретни акции. Таткото на Ангел Динев Дино беше активно вклучен во ослободителното движење, поради кое беше прогонуван од турските власти. Во 1907 година Дино умира, оставајќи три сирачиња, меѓу кои најстаро дете беше Ангел. Но судбината, како да сакаше нивниот живот да го исполни со мака и немаштија, наскоро умира и мајка му Ленка. Децата останаа сами да ја споделуваат тешката судбина во најцрните денови на терор и угнетување. Детството на Ангел Динев, немирно и тешко, растеше на овој простор, во овој двор. Јас се викам Бундов Никола. Ангел Динев ми беше кумшија. И неговата ова куќа е на Чикому, а неговата куќа е таму на тоа местото. Иста куќа, како е ова и така и таа. Јас като дете го знам него најдобро. И заедно си играхме со него и другите деца, тите. А он беше многу пргав и паметник беше. Ние се береме кај него като поглавар на него. Оти он беше многу побисах. Ние бехме малко тупи. Не знам каква работа, дар од него, каква е таа работа. И така, тите него го слушаме. Ангел со неговите другарчиња почна да го посетува училиштето што се наоѓаше на крајот од селото. Ангел Динев бехме со него заедно на училиште. Стварно, он беше 2 години постар од мене. Он беше многу интелигентен, многу беше трудолюбив. Он имаше многу убав глас в учењето. Многу беше мереклив да пее. А и му помагаше на татко на домашната работа, знаеш. Ама книгата от джебот паа носи от торбата. Без книга он не мърдеше. Тъй едохме он, а горше ламата ноги, така стара, ютро се бале, тя запали ламата на гасова ламба, уше. Надара на това, много беше он. После, он сите четири и завърши по-напред четири отделения в нас, селим с нас, много четири отделения. Со одличен успех и заврши. Ангел го заврши 4-годишното училиште со одличен успех, но поради тешката материјална состојба не можеше да го продолжи школувањето и наскоро училишната торба ја замени со торбата на селското овчарче. А
Αργήσει σακέ απονομία, αργήσει σακέ απονομία, αργήσει σακέ απονομία, απονομία τρεγγελία. Селаните од Смоквица честопати го слушаа неговиот топол и пријатен глас како се разлева по тревнатите падини. Многу ја сакаше песната. Ја што му веле негова мајка, се биха радиле, се ди бре сино, се би ни мјодити на твој вода. Седи ни мјобити на твој вода, кој ќе ти гледе царата мајка, кој ќе ти гледе твојата мајка. Еј, мори мале, цараве мале, мојата мајка кожу панина. Моја та мајка кожу планина. Беше три години по стар од мене, Ангел Динов. После ние за с него пејахме много песни, македонци, народни патриотски песни, революционерни песни пејахме до од Илинденското восстание до Уриетот. Ја слушајте, братја мили, што песна се в кожу пее. Ја слушајте, братја мили, што песна се в кожу пее. Ветар си вее, снег се белее, кожу планина юнаци мърча. Ветар си вее, снег се белее, в кожу планина юнаци мърча. Месечинка грее, звезди си болска, в кожу планина юнаци мърча. Месечинка грее, звезди си болска, в кожу планина юнаци мърча. Иако релативно млад, тој ја запозна тешката ситуација на неговите соселани и поради се повидливиот отпор против органите на турската власт и војската во селото, беше принуден да го напушти родното огниште и да замине во Солун. Најнапред се вработи во една фурна, но подоцна истата работа ја напушти и стана курир во Солунската митрополија. Во тоа време тој се сближи со учениците од горните класови на Солунската гимназија и преку нив започна да чита разна литература, што му ги отвораше неговите младешки револуционерни видици. По известно време стана секретар на револуционерната чета на Коста Попето, што дејствуваше во реонот на Кожув планина во 1911-1912 година. Он стана у митингот 11 година со Попето. Без секретар. Е, отиде бомба кога деа таму горе, он го ракал лично. Го има горе до подлеки мост. Не на природа нема штета, лага турте. Арома поотине за пените полошти беше. Но по силата на воените законитости, Динев, како и илјадници други македонци, беше принуден да емигрира во Бугарија. Ангел Динев, на мене не бъркачет. Ту се го бърка да го стрелят. Нека се научила ва кумшито, те го бъркат да го стрелят. И младе женски руби, им ча аргата в полито работа и едене лузи. Па ајде пиција вика клада на главата, нема да запознаа. И пиција на глава и ајде, у спорито и ништо махне. Де пати граница? Граница. И комина вада.
Ти па ти градиш. Во Бугарија веднаш активно се вклучи во редовите на македонското емигрантско прогресивно движење. Тој во ова време своите чувства започнува да ги пренесува на хартија и на тој начин отпочнува ново поглавје во неговиот револуционерен живот. Меѓу младите македонски патриоти и револуционери кои се појавуваат како соработници на прогресивниот весник Илинден, се сретнува и името на Ангел Динев. Во текот на целата 1922 година, Динев под псевдонимот Смоков се јавува како соработник на овој весник, чии статии на одреден начин имаа и програмски карактер. Во првиот напис под наслов «Движењето», Динев пишува дека движењето на македонскиот народ во тој момент е задоцнето, но не и уништено, бидејќи во животот на секој поробен народ, како што е и македонскиот, движењето постојано ќе се јавува и развива. На крајот ја завршува статијата со пораката. Ние не сме ниту првите, ниту последните од поробените, но сите поробени се со нас и тие ќе бидат сила над сите сили кои ќе ги повика на нов живот онеправданите. Два броја подоцна, Динев се јави со нова статија под наслов «Централизам или Федерација», во која констатира дека централистичкото редување треба да му отстапи место на федерализмот. На крајот Динев вели дека и Македонија во блиска иднина ќе стане слободна земја и рамноправна единка на една задунавска федерација. Повод за статијата «Вулканизам», што излезе истата година, беше Дјановската меѓународна конференција. Во статијата зборува за решенијата на оваа конференција, која, како и сите досегашни конференции на големите сили, донесувале решенија без да водат сметка за вистинските интереси на поробените и малите народи. Посебно значајна културно-просветна и обштествена дејност Динев разви меѓу гевгеличаните во Софија во периодот од 1928 до 1934 година, кога неколку години поред беше председател на Гевгелиското братство. Ако треба да се истакне личност која несебично, бескомпромисно, јавно или преку публикации, ја разобличаваше великобугарската политика према македонско национално прашање, тој е Ангел Динев, кој зема едно од челните места во, на листа на македонските прогресивни дејци. Доста години беше председател или подпредседател на братството и на читалиштето. И по негова инициатива немаше неделен ден или празник да во братскиот дом или на екскурзии не се читат реферати, изнесат разни читанија, вечеринки се организират и така натаму. Во сите негови реферати главна тематика беше историја на македонската нација и борбите на македонскиот народ против великобугарскиот шовинизм. И во индивидуални разговори со Ангел Динева, и преку публикации, а и покасно од издавање негов и редактиран вестник, македонски вести, Ангел Динев не престануваше да ги жигосува бракоубийствата меѓу македонската емиграција и жандарската улога на ВМРО во решавањето на внатрешните политички борби, а исклучително во интерес на бугарски двор. Такво негово држање не остана незабележено од полицијата и тој и таа беше чест гост во неговиот дом. Ангел Динев беше свикан со посетите на полиција во неговиот дом. Често пати биваше арестуван, интерниран и покрај сите тие тортури кои Ангел Динев ги изживјаваше, тој не престануваше да работи за културно просветно издигане на нашиот македонец и за негово национално осознавање. Во 1935 година во Софија, под раководство на Ангел Динев и неколку други македонски дејци, започна да излегува весникот «Македонски вести», кој е всушност неофицијален печатен орган на ВМРО Обединета. Програмската ориентација на списанието «Македонски вести» на одреден начин дојде до израз уште во неговиот прв број. Во водната статија под наслов «Нашата задача», меѓу другото стои: «Одамна се чувствува потребата од едно македонско списание кое треба да внесе јасност на доста интересната и неразучената историја на македонското национално слободително движење, како и да се сумира творештвото на македонците во областа на науката и литературата». На крајот, во оваа уводна програмска статија,
редакцијата на Весникот ги кани сите сознанители и чесни македонци да ги воопштат своите усилби и способности за успехот на списанието. Меѓутоа, неговата идејно-политичка ориентираност, најдецидно изразена во бројот 51 од 29 април 1936 година, каде што се вели: «Списанието Македонски вести е изразител на демократската и будната македонска мисла во Бугарија. Неговата задача е конкретна. Прво, да ја изнесува историјата на Народното македонско ослободително движење, да дава точна слика на сите македонски револуционерни сили од тоа минато за условите во кои действувале и за нивните противници. Исто така, важна задача на листот е да ги изнесува болките, страдањата, стремежите и идеалите на македонскиот народ во сите негови делови». Во статиите сосем отворено и смело се прозборело за постоењето на македонската национална самобитност, за потребата од организирано изградување на македонската култура, а посебно на потребата од изградување на македонската литература и македонскиот литературен јазик. Така, например, во статијата «За тврдување на македонската национална култура», редакторот Динев јавно и гласно прозбори за ова прашање, кое во тоа време, во одредени средини, и самата помисла за македонски јазик, македонска култура и македонска нација, најсурово се прогонуваше. По забраната на Весникот од страна на бугарската власт во текот на 1938 година, Динев ја објави својата брошура «Македонски Словени», со која всушност, од една страна, ги разобликува великобугарските фалсификати на македонската историја, а од друга страна, низ една кратка историска анализа, го докажува правото на македонскиот народ на слободно постоење како самостојна нација. На крајот заклучува: «Народот кој ја даде азбуката на целиот словенски свет, кој со себеодречување ја создаде илинденската епопеја, кој води крвава вооружена борба против вооружените пропаганди, кој се бори со султанските војски по улиците на Цариград, тој народ никогаш нема да го заборави своето историско минато и покрај отсуството на секоја слобода нема да го загуби својот етнички образ, ни својот дух, ни својот мајчин јазик. Тој народ бил и ќе биде носител на идејата за обединување и домашен мир меѓу сите јужни Словени и на идејата за братството и мир меѓу сите балкански народи». Да, ја добивме од него брошурата «Македонските Словјани». Таа книжка и за мене, уверен сум и за сите нас како генерација студенти, то представуваше прв текст кој говореше за нашата национална самобитност, нашето македонско. До тогаш нашите представи повеќе беа на чувствена основа формирани од традицијата во нашата средина, било преку Илинден или преку други настани од нашата историја. Таја убава книжка потикнувачки на нас делуваше во разни наши активности. Можам да ви предложам една информација, дека таа книжка беше и основа да направиме еден зиден весник по повод прославата на Илинден 1903 година на Земјоделско-шумарскиот факултет во Земун. Зиден весник кој, на кој бев јас еден од уредниците, и тој зиден весник беше концепиран така да ја прикаже цела географска карта на Југославија, али со еден обид и на некоја федеративна поделба. Македонија беше представена и етнички, и географски во незината целост во овај јужен дел на Југославија. Текстовите што ги напишавне на тој простор беа инспирирани од оваа брошура
И на тие текстови покрај нас двајца македонци и учествува и еден словенец и еден србин. Македонскиот народ во сите своји три дела и во емиграција особено ја засили својата борба за остварување на националното самоопределување во годините непосредно пред почетокот на Втората светска војна. Меѓутоа, токму тогаш против ова движење на македонците се нафрлија со еднаква жестина и омраза како бугарските, така и грчките и српските буржоаски власти. Динев беше активен како во борбата против великобугарските, така и против великосрпските хегемонисти и против сите што ја негираа и фалсификуваа македонската историја и нација. Во еден фрагмент од неговото отворено писмо пратено до професор Никола Вулич, кој во својот напис изразува великосрпски тенденции и претензии во однос на Македонија, може да се види луцидниот дух и неговото политичко визионерство. Во писмото, меѓу другото, стои: «Вие, господине професоре, го отфрлувате терминот Македонија, кој добил светско граѓанско право од векови до денес. Ние веруваме дека не ќе можете да го отфрлите од употреба терминот Македонија, а ќе стане обратно, ќе биде почитувана слободата на секоја етничка група во границите на Југославија». Времето на Втората светска војна се карактеризира со највисок степен на фашизација на бугарската држава. Тогаш бугарската влада применуваше постојана мерка – испраќање лица неподобни за новата фашистичка власт во интернација. Меѓу таквите интернирци во почетокот на 1940 година се најде и Ангел Динев. Но и таму не престана со активноста на политичко поле, а и попуштањето од договорот. Наскоро, со донесувањето на Законот за заштита на државата, кој прокламираше дека оној што е приврзаник на комунистите или е со какви да е противдржавни идеи, не смее да зазема служба во бугарската држава, Ангел Динев остана без работа и за кратко време повторно се најде во концентрационен логор. И така, поминувајќи повеќе од една година зад трнливите логорски жици, го дочека и соборувањето на фашистичката бугарска влада, односно капитулацијата на фашистичка Бугарија. Тогаш настана значајни промени во однос на положбата и улогата како на македонската емиграција во Бугарија, така и на македонците во Пиренска Македонија. И во таква политичка ситуација, со голема гордост и достоинство што е македонец, го дочека и создавањето на нова Југославија. Динев и сите македонци во Пиринскиот дел со сите своји сили ја помагаа новата власт во Македонија и ја даваа целосна поддршка, сметајќи ја со право како матица на сите македонци во рамките на Титова Југославија. Настапи нова ера во односите меѓу Југославија и Бугарија, во историографијата позната како Димитровски период, време на взаемна соработка, почитување и разбирање. Со оглед на тоа дека беше познат како страствен македонски публицист од областта на македонското национално прашање, Динев во тоа меѓувреме на релативно добри односи успеа да ја подготви својата публикација «Македонската етнографска идеја», која одигра мощна значајна улога не само за тогашните обштествено-политички дејци меѓу македонската емиграција во Бугарија и македонците во Пиринска Македонија, туку и пошироко. Во истиот период, кон крајот на 1944 година, почна да излегува во Софија и весникот «Доброволец» како орган на македонските доброволни здруженија. Редактор на весникот беше Ангел Динев, а во уводната статија под наслов «Нашата задача» изнесена е програмската платформа на весникот, во која меѓу другото се вели: «Таа, се мисли на задачата на македонската емиграција, се определува од потребата на времето и од процесот на антифашистичката борба на која се придружи нашиот народ. За нас фашизмот е основно зло, основа која ние ја нарекуваме великобугаризам, а тој не е ништо друго, туку најгласен фашизам». Преку перото на Динев во овој весник најотворено и најенергично се бранеше и афирмираше македонската национална посебност.
Но наскоро поваквата плодна работа, низ која Ангел Динев работеше по разните македонски друштва со патриотски карактер, списанија и публикации кои зборуваа и ја осветлуваа Македонија и незиното револуционерно минато во светлините на денешнината, дојде излогласната резолуција на Информбирото, со која неоправдано се напаѓаше и беше осуден од страна на Советскиот сојуз партиското раководство на Југославија. Бугарското државно партиско раководство веднаш се приклучи кон таа антијугословенска кампања и презеде пропагандни акции и мерки против македонските организации и друштва. Ангел Динев по цена на својот живот се спротивстави на тие антијугословенски и антимакедонски бугарски акции. Знаејќи ги решенијата на 16-тиот пленум на ЦК БКП од 13. јули 1948 година, со кои официјално се одземаше културната автономија на Пиринска Македонија, Динев јавно го подигна својот глас против. За него револуционерната свест и националниот долг беа во преден план. Наоѓајќи се во смртна опасност, прогонуван од тогашната бугарска власт, се врати во татковината по 35 горчливи емигрантски години. Последните години од својот живот тој ги помина во својата слободна татковина. Иако тоа беше мошне кратко време, само 3,5 години, тој и тука неуморно ја продолжи својата обштествена и публицистичка дејност. Во низа статии и книги, Динев уште посмело и отворено ги афирмираше своите гледишта за конечното и длабоко демократско разрешување на македонското национално прашање во Нова Југославија. На тој начин непосредно се вклучи во градењето на македонската национална култура. Мојот драг пријател, писателот и историски публицист Ѓорги Абаџијев, еден ден ме повика во Институтот за национална историја на улица Васил Главинов број 1 со намера да ме запознае со Ангел Динев. Средата беше многу срдечна. Пред мене стоеше човек со среден раст, но со едно благородно лице и одлучен глас со цврст чекор на момче од 25 години. Тоа беше Ангел Динев. Во разговорот, човекот гореше од љубов кон Македонија, се гледаше во него човекот кој целото своје битие, целиот свој живот го посветил на олтарот на слободата на Македонија и на македонскиот народ. Ангел Динев беше олицетворение на страшна енергија и подвижност. Дење и ноќе пишуваше и просто му се чудевме на таа негова енергија. Гореше и согоре за делото на Македонија. Динев беше човек кој произлезе од средината во која царуваше сиромаштијата, гладот, националната обесправеност и терор. Со своето упорно и самопрегорно работење, тој високо ја издигна суштината на национално-слободителната борба на македонскиот народ, особено меѓу емигрантските кругови во Бугарија.
Динев, како што вели неговиот соборец Анастас Митрев, беше и остана неуморен македонски обштественик и патриот. Цар је пратил до три војски, до три војски митнирански. Цар је пратил до три војски, до три војски митнирански. Prva vojska je Gergelska, druga vojska je Strumička, druga vojska je Strumička, treta vojska je Dojranska, druga vojska je Strumička, treta vojska je Dojranska. Junak leži pod Spilata, srce mu je dinamita. Junak leži pod Spilata, srce mu je dinamita. Junak leži pod Spilata, srce mu je dinamita.